Во изминатите денови интензивно се работеше на комунална и површинска реконструкција на улицата Сане Георгиев во Штип. Во изминатите недели овде се работеше на неколку позиции. Подземната инфраструктура делумно се реконструираше, се замени со нова. Дополнително, околу Државниот архив се направи проширување на улицата и можност за повеќе паркинг позиции, имајќи предвид дека оваа улица е во централното градско подрачје, тесна конфигурација. На барање на жителите ја направивме оваа интервенција преку јавното претпријатие Стипион. Денес ќе се изврши асфалтирање со нанесување на асфалтна маса. Колку чини реконструкцијата на оваа мала, но важна улица? Повеќе од 2,5 милиони денари се предвидени за оваа намена. Улицата, како што напоменав, е во централното градско подрачје, но имајќи во предвид дека е тесна конфигурацијата, не е до тој степен прометна и затоа во минатото е била заборавена. Следна улица за реконструкција е Пиринска. Од оваа улица ќе се префрлиме директно на улицата Пиринска, каде што се заврши првата фаза, а тоа е промената на подземната инфраструктура. Таму ќе се работи на уредување на тротоарите, асфалтирање и урбанизирање на улица Пиринска, која што исто така е многу стара улица со застарена инфраструктура.